15 ученици од Штип добија стипендија од Обштината согласно конкурсот за постигнувања во областта на образованието изминатата година. Дополнително, тројца кандидати ги исполнија условите за добивање на еднократна парична помош. На конкурсот беа пријавени вкупно 60 кандидати за стипендија еднократна парична помош, а најголем дел од пријавените беа од областта на музичката уметност. Од пријавените 44 кандидати, 15 кандидати се од областта на природно-математичките и техничките науки, 20 кандидати се од областта на обществените науки, 1 кандидат од областта на спортот и 26 се од областта на музичката уметност. И едногласно беше одлучено тројца кандидати да се стекнат со стипендија од прва категорија во износ од 3000 денари, тројца кандидати да се стекнат со стипендии во износ од 2500 денари и 9 кандидати да се стекнат со право на стипендија во износ од 2000 денари. По разгледувањето на пријавите беше утврдено дека тројца кандидати исполнуваат услови од делот на природно-математичките и техничките науки и се стекнаа со еднократна парична награда во износ од 30.000 денари. Поттик за поголеми успеси и представување на Штип во најдобро светло во државата и странство. Учениците се благодарни за стипендиите кои ги добиле за своите успеси предходната година. Оваа стипендија од големо значење за мене и оваа е една награда за моите успеси, моите медали и се надевам дека во иднина ќе продолжам да учествувам на натпревари и да го представам градот и државата. Оваа година освоив бронзен медал на Светската олимпијада по хемија, исто така учествував и на Интернационалната олимпијада Менделеев во Казахстан и учествував на натпревари по биологија, хемија и математика. Ова година учествував на Интернационалната јуниорска олимпијада по природни науки, која што се одржа во Богота, Колумбија, и на таа олимпијада јас освоив бронзен медал. Покрај ова постигнување, ова година исто така учествував и на државните натпревари по физика, хемија, биологија и математика, каде што освоив повеќе награди, и за мене оваа стипендија е мотивација за и понатаму да продолжам да ја представувам општината па и државата во најдобро светло. Со оваа претходната година учествував на државен натпревар по биологија и хемија и сакам да се заблагодарам на моите менторки кои што ме водеа низ нив. Во оваа прилика градоначалникот Иван Јорданов посочи дека ова представува мал гест со кој општината ги мотивира учениците во иднина да бидат уште поуспешни. Тенденција е наредната година да се опфатат поголем број ученици кои постигнале значајни резултати во областта на образованието. Јас сум убеден дека во следната година ќе успееме заеднички да опфатиме уште поголем број на ученици кои што постигнале резултати во сферата на образованието, а со тоа придонесуваат директно во развојот на нашиот град, затоа што генерираат вистински вредности и затоа што се нашата иднина. Уште еднаш сакам да ви честитам и нека биде ова еден символичен гест за мотивација да продолжите со уште поголеми резултати. Конкурсот за стекнување на стипендија еднократна парична помош траеше од 30 октомври до 14 ноември оваа година.